Институтот за истражување и анализа на политики и ромалитико, чија што цел има да ја подобри состојбата и животот на ромите во Македонија, и оваа година ја постави својата изложба насловена „Кои сме ние“. Слободен печат е во посата на оваа изложба, додовме да видиме што ни нудат оваа година, а во продолжение ви ја носиме приказната и вам почитувани. Затоа ќе ни помогне и ќе ни појасни координаторот за комуникации од институтот, Кенан Тајер, благодарам што сте во Слободен печат. Благодарам и на вас за поканата и за интересот воопшто да дојдете и да не поддржите Еми Думски за изложбата. Најнапред ќе ви честитам за изложбата и ќе ви го честитам 8 април, бидејќи повод за оваа изложба е 8 април. Од што се состои оваа изложба? По оваа изложба се состои од неколку типа на информации кои што може да се погледнат на овие 12 тотеми, 6 од едната страна на македонски јазик и 6 од спротивната страна со истите информации на англиски јазик, бидејќи нели тука поминуваат и посетители кои што не се од Македонија, сакаме ние да ги запознаеме со нашата историја, традиција и култура. На едниот од темите ги има најважните факти за ромите, за нашето потекло, за бројот ни светот, за најважните датуми. На друг тотем може да се најдат факти за јазикот, за зборот циган, за потеклото, за првиот ромски конгрес, такви некои обшти информации кои што мора да се знаат за нас ромите како со граѓани. И на останатите три тотеми, тие се од позабавен карактер. Еден има со ромски зборчиња, чисто да се добие сенсот на нашиот јазик, богат јазик. И светските звезди роми, кој што е најинтересниот дел. Тоа сакам да прашам, за кој дел са најповеќе заинтересирани посетители? Да, да, така, за светските звезди роми. Имаме од поизминатиот период, кој што со преписки се дознало за нив дека се роми. Имаме од нели најновото време ромски познати светски роми, кои што нели него пријат својот идентитет и се горди на него. Па така до нив, например, полесно стигнахме за да ги означиме како наши роми. Ајде ќе нам помогни ми нешто да научам јас на ромски некој збор. Може ли да ми помогнеш? Па еве баш од тоа што го читам тука, еве може да честитката. Бахтало, машкарте мутно, диве е роменго. Многу е тешко бахтало. Може да почнеме со бахтало, среќа. Бахтало е среќа, добро? Бахтало потоа? Машкарте мутно. Не, ова него разбирам добро. Бахтало одиве. Бахтало одиве. Ероменго. Ероменго. Бахтало одиве. Ероменго. Добра сум? Да. Одлично. Значи овде може да се научат зборови, да се научат факти за ромите. Оваа година е втор пат да се постави оваа изложба. Што се промени изминатава една година од минатата година, откако ја поставивте изложбата? Успеа ли минатогодишната изложба да промени нешто кај ромите? Да, на наше големо изненадување, бидејќи како концепт кога го смисливме минатата година поставувањето на изложбата, рековме што не е направено, како може да го одбележиме, да дојдеме до мејнстрим публиката како организација, и решивме памоловите се едно од најчести посетуваните места во Скопје кај нас, секојдневно. Ако таму поставиме факти, луѓето ќе може да научат за нас. И на вистина тоа се случи. Во Истгејт почна да ни стигат во инбокс коментари, слики, поддршка за ова што го правиме. Тоа значи од други етникуми, од други националности. Да, да. Наши пријатели исто, што нели ние се дружиме и со нероми, дури со од други држави кои што од тој период доаѓаа во Македонија, да ја посетат државата и нас. Сите која видо изложбата кажа браво, ова ни требаше, ова е нешто што со кое што ги информираме нашите сограѓани. Или што, со кој што ги информирате вашите, нас како сограѓани ваши, како нероми, од коментарите на нероми, да научиме за вас како народ. Што е оно што мораме да го знаеме за ромите? Главните факти кои што секој треба да ги знае за вас? Па главно нешто и секоја прашање е зошто токму 8 април е денот на ромите. Нели се знае денот на независност, 8 септември на Македонија се има нели позадински историја. Исто така и 8 април има позадински историја, па тоа би го пренал на македонскиот простор сега. Зошто? Зошто? Затоа што од 6 до 8 април во Лондон 1971 година се одржал првиот светски ромски конгрес,
И по одлука од Обединетите нации е тој ден доделен, 8 април, за чествување на ромите како народ. Зошто е важен овој светски ромски конгрес? Бидејќи буквално сите европски земји, роми, значени за идеологијата, воопшто во политичките случувања, во државите во тој период, во сите држави, се собраа на едно место за да пренесат знаење и информации, да се договорат на некој начин за тоа како ние ромите сакаме да бидеме видени. Бидејќи до тој период сите преписки за ромите биле од другите за нас, а не биле од нас за нас. И тоа е многу мокен ден во историјата, бидејќи ние сега имаме светска историја, легуваме во светски книги, светска литература, каде што може да се најдат релевантни конечно информации за нас, кои што не ги напишале другите никуми за нас, току ние самите за нас, бидејќи нели со текот на времето од 10-ти век, 10-тиот век кога стигнавме тука, се образувавме и некако влеговме во шемата на тоа да се кажеме кои сме ние на сите, па така и ова изложба е кои сме ние на Словен. Но и веќе сте дел од општеството во повеќе области, тоа може да се каже. Што е она што можеби недостасува и што сакате да го да се промени во догледно време? На што целите сега? Па нешто што сум многу среќен да споделаме дека ние конечно почнавме од изминатото лето, крајот на август септември да го решаваме статусот на ромите кои што се невидливи за системот, фантоми роми, кои што со години, може би десетици години, не биле воведени во системот, немале матичен број, немале основни права, здравствено осигурување и слично. Не биле видливи воопшто дека се наши сограѓани, се роми како нас. И ние од тогаш, па се до ден денес, буквално, еве сега пред излезам од канцеларија, има состанок за уште 100 ново најдени роми на терен, па како на нив да им се извади лична карта, да се дојде до нив, превоз до тоа место, земање на личноста, одење во УВМК, одење во институции да им се средат работите. Се уште е многу макотрпен процес, кој што ние се сочуваме веќе еве 3 години од спроведувањето на проектов. И морам да кажам дека тоа се менува свесноста на населението, се менува свесноста на институциите кон нас како роми, за тоа да не запознаат и при тоа да свата дека ние не сме паднати од небо на некој начин, туку сме со наша историја, традиција, култура, за која што треба да знаат сите. И со тоа добиваме повеќе почит. Знаат веќе кои сме ние како роми и знаат како да ни помогнат. Знаеме ние прво самите како да си помогнеме, како институт на граѓаните. Дали Ромалитико презема нешто конкретно за она непријатна слика што ја гледаме на раскрсниците, на семафорите, која што за жал се уште ја постои во главниот град? Питачењето, каде што претежно ќе сретнеме од ромската популација, дали Ромалитико презема нешто за да се спречи оваа појава? Да, секојдневно презема. Знаете, на улиците, да, иако ние сме нај видливи на некој начин, иако нели има и од другите националности што се на улиците, секако не е добра гледки, не е добар филинг општо, што и да си по националност да го гледаш тоа. Па така ние сакаме тоа да го предизвикаме и тоа го правиме. Значи, места каде што се населени и живеат на неубав начин, тие места да ги подобриме инфраструктурно, да ги урбанизираме, да влезат во дуповите во урбанистичкиот план на градовите од кои што дојаме, бидејќи знаете, ние не се бориме со ова само во Скопје, туку во 17 други општини, во поголемите сите поголеми градови во Македонија, каде што живеат ромите. Така. И едноставно со ова изложба е свесност, а нашите активности што кои ќе дојдат луѓето дополнително може да се запознаат со нив, и со кој што Ромалитико, всушност како институт, е носо присутен на медиумскиот простор, на други посериозни збиднувања, работи што се, за кои што сме нели контактирани да дадеме податоци со ромите. Така? Така пробуваме тоа да го смениме. Имаме нова алатка Ромалитико барометар, тоа е агрегатор на сите информации за ромите, кои што се планира да се воспостави во едниот период од нас како институт. Таму може да се добијат исто релевантни работи во многу области за ромите. Едноставно на тој начин, преку знаење, информација и експертизата наша во тимот, да навлеземе во политиките, да ги смениме, да ги прилагодиме, да ги
подобрите на некој начин. Подобриме и да ги ставиме на еднакво ниво со сите други нели, наши сограѓани во државата. До 14 април ќе имаат можност и прилика граѓаните, посетителите, странците, секој оној кој што сака да ја погледне изложбата и да научи нешто за вас. Што се друго опфаќаат овие денови, само изложбата или имате можеби нешто и друго испланирано во рамките на овие денови на ромите? Да, така. Да, не е само изложбата. Изложбата е стартна точка. Поточно од 1 април до 14 април е поставена тука изложбата. Меѓутоа, паралелно имаме и повеќе други активности. Најглавните два ни се на 8 април, тука на истото место. Отварање, на некој начин презентирање официјално со кураторство, со музички перформанс на изложбава. И хепенинг, главен хепенинг на 13 април, сабота, во градскиот парк Кашкулка, каде што имаме најразлични активности од децата најмали во утринските часови, 11 до 13 часот, например, као детска работилница, до настап на нашата култура и традиција, со нашата музика и танц на сцената на школка, па се до читање на ромска поезија, да се слушне ромска поезија од наши творци роми во Македонија, кои што творат и на ромски, на македонски јазик. Меѓутоа, и најинтересно нешто ново, од наградувани ученици од средните училишта роми во ораторски надпревари, надпревари од тој дел на литературата, за пишување проза и поезија. Тие исто така ќе читаат своји творби на ромски македонски јазик. Одлично. Нас не престанува да ги покажиме нашите гледачи да присуствуваат и да бидат дел од овие денови, каде што сте подготвиле одлична програма, а мене на самиот крај ми престанува да ви го честитам 8 април, меѓународниот ден на ромите. Благодарам за интересот што денес сме тука. Еве за крај може да им го честитам на наш јазик, на сите наши роми. Бактало машкртемутно диве роменго 8 април. Авенко 2 април, ака те ко Сити Мол, Авенко 3 април, ко Парко Кишколка, а давај манда.